ќе ви го представам да не должам Тодор Богев. Поводот е многу убав. Промоција на едно литературно дело. Негово четврто поред и една мала дигресија. Неделава, почнувајќи од понеделникот, завчера, денес е среда, во Домот на културата се случуваат прекрасни работи, така и ќе заврши ова недела, ќе почне и другата. Значи, во понеделникот имавме овде, на ова место, во Градската галерија на Домот на културата, Иван Мазур Климе, промоција на едно, ми се чини беше првенче поеско на еден наш сограѓанин. Синоќ беше таа вечер во чест на една традиција. Мартинките беа главни. Вечерва ја имаме оваа промоција на празно дело на Тодор Богев утре вечер и во петок имаме репризи на театарската представа Не сега драга, во понеделник имаме концерт на дуо класично, во очи на 8 март, така да малку интересно во овие ладни денови и да скрата малку со овој вовет во вечерта. Обично се чувствувам кога промовирам литературно дело како акушер, или пушташ едно новороденче во животот, прв пат го презентираш пред јавноста, вака го покажуваш, од тебе зависи нешто малку. А вечера малку се чувствувам како да ви подарувам нешто како Дедо Мраз, со оваа бела брада, бидејќи и надворе снежно времето, така да ете нека биде подарок од Дедо Мраз и нашиот домаќин вечер во Домот на културата Тодор Богев. Ова дело, прозно дело, четврто поред негово, кое што е насловено како Мрзен оравец. Зошто и како во на наше дружење, тој мојот омилениот збор дружба, во ваква една блиска, топла атмосфера, без разлика што надвор е ладно, ќе се доближиме до делото и до авторот, ќе кажеме кој што по некој дел, бидејќи делото треба да се прочита, па секој да се задлабочи во него, да се извлече своја поента. И на самиот почеток уште една работа. Имам чест да поздравам нашата гостинка вечерва на промоцијата на ова дело Мрзен оравец, Маринка Андоновска. Да, благодарам. Од Неготино, наставничка и поетеса, со која што последниве година-две почнахме почесто да се дружиме и по вакви поводи, а и со клубот на писатели Тиквешки цветови и така натаму. Една плодна соработка и дружба. Реков, топла, семејна би рекол, јас така лично се чувствувам атмосфера. И ајде да почнам со она што Чорвезировски го рекол, накратко, само. Бидејќи уредник и јазична редакција и компјутерска обработка има Здравко Чорвезировски, само неколку збора вели: Мрзен оравец е книга замислена како парадигма за моќта на природата во она што е наше окружување и за моќта на природата во нас. Зошто откако е напуштено селото Мрзен оравец, природата повторно си го зема во раце. Го срамнува со земјата, па во куќите на селото, наместо да живеат луѓе, веќе почнуваат да растат дрвја и други диви растенија. И во овој вовет јас
во овие раскази на Тодор Богер ќе се поврзам со почетокот. Персефона е божица на подземјето и природата. Ќерка на Деметра, која што пак е божица на земјоделството и на новиот живот. И на Зевс, крал на боговите, владател на планината Олимп. Во младоста како девојка Персефона, односно Кора, живеела безгрижно покрај мајке и често се играла со своите другарки на цветните ливади. Но еден ден Ад, богот на подземјето, митолошки, антички, грчки, со дозвола на Зевс, решил да ја одведе во подземјето и да се ожени со неја. Сега, во еден разговор пред неполна недела со авторот, кога го прашат, подготвувајќи се за оваа вечер, која е идејата, кој е поривот негов, нели? Тој ми каже еден интересен збор, спомна збор компарација, начин на живење, како живеел како дете, компарирајќи го со сегашниот, а кон што се стремиме и што има потреба. Во текот на вечерта ќе ви објасни фино, онака како што знае и како што го пренел тука. Значи, Мрзен Оравец во случајот не е по мене, не е ниту некоја гола, чиста метафора за еден чист живот, за една желба по која копне авторот, ама токму тоа е целта на секоја промоција на едно литературно дело. Треба да се прочита и да се види, да се видат оние кратки раскази, како што е концепирано ово дело, во кој што авторот опишува каде пораснал, на периферијата на нашиот град, Кавадарци, кој што сега е, туку рече, центар. Во каква или какви околности, со бавчи, со, не знам, домашни животни и така натаму, сега е тоа се урбано. Па како го одвел животот уште во млади години, средно училиште, во една друга урбана средина, кој што јас лично па многу ја сакам, тоа Словенија, Велење и Шоштај. Знам, лично сум престојувал таму и во Велење и во Шоштај со прекрасни импресии и со тој народ, ама тоа се едни други искуства од аспект на еден млад човек, многу млад човек, тинејџер, кој што образование и искуство стекнало таму преку некои армијски искуства, па преку урбанизирањето на нашиот град, до потребата за враќање на некое рурално, на некој корен, до една викендичка, до искуствата, спојот со природата, со таа околина во Мрзен Оравец и не случајно е насловена книгата Мрзен Оравец по селото од кое потекнува татко на автор Тодор Богер. Кој сме кај Мрзен Оравец, сакал, не сакал, уште една кратка дигресија ќе ви кажам. Нашиот професор и поранешен директор на гимназијата во Кавадарци, Добри Ставрев, напиша монографија за Мрзен Оравец, како човек со потекло од таму, и тоа е интересно дело, имам некои прсти, јас там малку замешан, го знам од прва рака и тоа е квалитетна работа. Меѓутоа, таму беше една од моите учителки во мојата професија по потекло. Тој покојната легендарна првенка на македонското глумиште Нада Гешовска, со која што интензивно се дружевме, додека јас бев млад студент по глума, прва и втора година, 2 години. Многу често највечер после представи заедно се враќавме дома, дали со такси или со градски автобус, и
Надо знаеш да ми кажете една од најголемите мудрости во било која професија, не само во уметничка, која ќе ти каже искусен човек. Аз се гледај лоши представи, учиш што не чини кај колегите и колешките актерки и режија, тоа што го имаш ќе остане кај тебе кој ќе го елиминираш ова лошо. Нада беше исто по потекло од Мрзан Оравец. Сопруга исто така на легенда глумачка Димитар Гешовска, меѓутоа, ете, тоа едно мало село изгледа интересни луѓе изнедрило, уште еден го имаме вечера како домаќин, Тодор Богев, еден аплод за него, па да ја почнеме. Ајде да почнеме, бидејќи делото е прознат со негова поезија. Повели Тоши? Благодарам за уводниот збор на Ацо. Само еднаш се сретнавме да се договараме. И за тоа еднаш, Ацо има и книгата, толку многу кажа, што не ми останува баш многу да кажа. Сум изненаден колку добро тоа го направи. Сега да се оддалечиме малце од темата, сакам една поетска песна да прочитам, избор поезија од српски автор Никола Китановиќ. Во Божјата градина глупово зборува, од прозорецот за вечност. Пречувствувам дека нема да се снајдам. Во Божјата градина со ничего се радувам. Тагува митро се ширам. Ги тегнам борите и ограничувањата. Од ден во ден се поглупово зборувам. Нагло стекнувам брчки, умирам. Еднаш снег паѓаше под мојот прозорец за вечност. Ви благодарам. Иначе, за ова вечер да биде вака обезбедена со вино и сите други потребни работи, се погржи евро никел мојата матична компанија. Благодарам се. Благодарам сега. Маријонка ја најав како посебен гостин и соработник да ја донајавам. Зашто првиот пат кога се сретнавме тука, на ова исто место, се сетив на една мисла дефиниција повеќе. Ама вистина е дефиниција. Се вели во овие кругови наши, уметнички, театарски, поетски, дека ретко кој поет знае да интерпретира поезија, а посебно своја, собствена. Тоа е Маријонка. Така да, еве сега, поканувам. Тоа е впечатокот кој што на прва госта и... Добро вечер на сите. Најпрв да му се заблагодарам на Тодор за поканата, да му честитам за оваа книга. А сега ви посакувам да уживате во мојата поезија. Две половини. Зад завесите во глува ноќ, простум стои душа истуткана. Чув како накрцнува и моли, утеха во друга бара. Во мирна и нема доба, блиска средба сонува. И така стегната, насолзена и смалена, копнееше по својата половина. Таа ја бараше другата и бегаа. И од се што бегаа од ова сонце, се беше збрано во нив самите. Копнееше по другиот дел, чиниш секогаш едно биле. Две души едно биле. И како леп што се крши, така надве се преполовиле.
Ако едната имаше капка, другата океани создаваше. Ако едната имаше дожд, другата виножито и раѓаше. А ако едната звезда беше, другата галаксии постилаше. Ке чекаа вечно за нивното видување и на вишното небо, и во темното подземје. Скриена, минутата ги предаде. Чукна и ја предаде. И ја предаде во страст и во љубов, за да си кажат се што имаат. Ви благодарам. Вели авторот. И се скока малку по разказите, баш да се вратам на насловот на Мрзен Оравец. Вели откако ја направивме таму, во Мрзен, викендичката, одев во секоја можна чиста пригода заедно со мојата сопруга. Таму бевме мигранти од цивилизацијата, низ вратата што ја нуди селото како граница, како премин во природата која е ослободена од човековото присуство. Иако рака на срце не целосно, че се видеше некој овчар што ги напасува овците или некој човек со трактор кој пренесува дрва за огрев, ама и таквите појави беа многу ретки и речиси беззначајни. Ти се чини дека таму, во пустелијата на селото Мрзен Оравец и неговата околија си се пронашал себе си. Ова само колку да ви го доближим наративот на авторот, каква една интересна течна мисла има, директно поврзана со чувствата кои ги носи од одредени моменти, од, како што реков, и од Словени, и од Кавадарци, и од Мрзен, и од било каде, тие импресии се многу добро преточени, инаку во суштина се крие нешто друго и морам и ова накратко да ви го еден мал изводок од едно парче кое е насловено како Ерос и Психа. Повторно се тука не се Ад и Персефона, Ерос и Персефона и... Вели, пред да продолжиме да зборуваме за мојата и човековата психа воопшто, најнапред ќе ви го раскажам старогрчкиот мит за Ерос и Психа. Приказката кажува дека во еден град живееле крал и кралица кои имале 3 ќерки, додека двете постари се омажиле за сопрузи од кралски фамилии, најмладата, чијешто убавина не можела да се изрази со зборови, останала немажена. Од сите страни доаѓале луѓе да и се восхитуваат, па наскоро ни светот се разнал глас дека е родена новата Афродита. Никој веќе не ја одавал почит на вистинската Афродита. Нејзините светилишта останале запустени. А прекумерното восхитување со една смртница ја прелило чашата и предизвикало страшен гнев кај Божицата. Таа, Афродита, небеската мајка на природата, држителка на Вселената, Божица на љубовта и на сета убавина, требало да ги дели почеста и восхитот со една смртница. Затоа непочитувачката морало да биде казната. За да и се одмазди, Афродита го повикала син Ерос, богот на влюбеност, кого го родила со богот на војните Арес, и го заколнала да го пронајде најлошиот и најнедостоен човек, па во срцето на преубавата Психа да распламти луда љубов кон него. Но Ерос веднаш откако ја видел се влюбил во преубавата и осамена Психа, која што било толку убава што никој не се осмелувал да ја побара за жена. Доволно за провокација. Меѓу другото се занимава и со овакви работи повторно со собствена интерпретација, со своји зборови, не раскажувајќи буквално митови од антиката, меѓутоа на свој начин, со едно своје сваќање, нели? Тоа да. Стварно сум изненаден со многу тешко
Едноставно сега и јас се осеќам како гостин на промоцијата. Не можам да се носам со него. Веќе кажа толку работи што и јас од мој аспект на гледање не би знаел да ги извлечам баш тие моменти од книгата. Иначе, у суштина, Ацо кажа, ние како деца растевме во апсолутна природа. Значи, во периферијата на градот, на љубаш, на брзото каналче, на комбинатскиот базен со топла вода, не знам, игралиште ни беа за фудбал во природа и така натаму. И предубитото предубраната зграда и некако тој спој со природата некако ми фалеше. И не сум ја само човек што го осетил тоа, нели има доста луѓе што прават викендички во Мокриште, на езерото, Михајлово, на разни места кај што тоа е згодно. Сега ми се раѓа една мисла да го актуализираме ова потреба, за тоа што има таква потреба во народот, значи кампинг центри, че можат лично да преспијат на една ноќ, значи това да бидат во спој со природата, а градот да обезбеди еден електрична струја, нека вода, нека вецење и такви работи, значи да се овозможи за секој граѓанин да се врати малце во природата. Ке што нема луѓе. Јас прашав дома што мислат за таа работа, они викат да. Деца самостојно се организираат неколку деца, друштво и сами си одат на кампинг, сами си престојуват, си избират место, ама тоа го прават неорганизирано, да речем. Така, тоа би сакал како поента да произлезе од книгата. Иначе, кога сме веќе кај природата, сакам да кажам дека во поново време се повеќе се изнаоѓаат некои научни сознанија каде што човекот се констатира како е исто граден како природните појави, да речеме неуронската мрежа во човекот е исто како во галаксиите, како се градат тие. Плучта е исто како дрвото, стеблото или плацентата у крвта. Значи, истите математички образци кои што се користени од создателот за стварање на универзумот, се исто користени за човек. И затоа на човекот му е потребна природата. И спојот со природата, без автомобили, без бука, без стрес и така натаму. Ето тоа како поента би го спомнал. Ви благодарам. Веднаш позавтра Маринка со нејзино видување и нејзини извадоци од делото Мрзено Равец. Во врска со природата и забелешката на Тодор што ја кажа, има еден убав дел, опис, каде што тој вели вака. Јасно се гледа небото со звездите и месечината кои блескаат со собствен сјај. Времето е свежо, нека и студено. Тишината е громогласна, тешка како карпа, која ја нарушуваат повремените лаежи на селските кучиња, кои чиниш како да водат дискусија меѓу себе. Не се како лаежите на кучињата во градот, изфрустрирани, дезориентирани, нервозни, тажни. Овде се чини како кучињата да раскажуваат, како секој да ја кажува својата страна од вистината, самоуверено, смело, напълно сигурно во исправноста на својот начин на гледање и толкување на настаните и нештата во селото и во неговата периферија. Има некаква чудна естетика и убавина во нивните дискусии, лаежи. Зашто тие, впрочем, се слободни животни. Не познаваат што е тоа да си врзано со синџир. Кога ќе се вратев, во топлината на собата, бев наполно задоволен од животот и текот на времето.
Целосно во моја полза ја пиев до крај секоја капка време во таа мала собичка, варосана во бело. Таму ја најдов својата слобода. Како што минуваше времето, така полека, мене ме напуштаа грижите една по една. Една по една црните мисли и се губеа пред чувствата во огромната празнина на просторот кој толчеше се пред себе, освен молкот, тој беше тука. Целосно се опфатен и се присутен. Тоа е молкот што и се заканува на нашата цела цивилизација, која знае за него, но не сака да чуе, но постои, стрепети и стравува од него. Си одбра да го игнорира, правејќи си весела математика дека таа цивилизацијата е обезбедена. Нема да биде како другите, предходните, кои што веќе пропаднале. Ова актуелнава, што трае во мигов, ќе биде вечна, ненадмината. Таа го има решението и рецептот како да се триумфира над Господ, над законите и законитостите на природата, кои таму се вткаени од самиот нивни Творец, како што од секогаш е таму и молкот. Тодор вели: откако ја направивме таму викендичката, одев во секоја можна чиста пригода заедно со мојата сопруга. Таму бевме мигранти од цивилизацијата, низ вратата што ја нуди селото како граница, како премин во природата, која е ослободена од човечкото присуство. Иако рака на срце не целосно, ќе се видеше по некој овчар што ги напасува овците, или некој човек со трактор кој пренесува дрва за огрев. Ама и таквите беа многу ретки појави, многу ретки и речиси беззначајни. Ти се чини дека таму во пустелијата на селото Мрзан Ораовец и неговата околија си се пронашол себе си. Не само што си се пронашол, туку и си се зграбчил и не се испушташ веќе од самиот себе си. Се возиш на себе, на своето собство, како на најудобно превозно средство, тука везден си со него. Како некој стар другар и пријател, кој ти бил омилен и твој содругар од секогаш. Кога ќе преспиевме во селото, наутро знаев да стана многу рано и за големо чудо, потоа цел ден бев свеж. И полн со здрава и свежа енергија, која ми овозможуваше голема и јасна прегледност на денот, како ќе се одвива и што треба да работам. И затоа уживав, која ќе ми се укажеше пригода да одам таму за почеток со едно преспивање, а потоа и тоа ми носеше големо задоволство, како да сум отишла 10 дена на годишен одмор. Тоа едно деноночие, поминато во Мрзан Ораовец, имаат моќ да го запрат времето на матрицата во која живеев предходно, да го раскинат надве. Едниот дел пред да одам таму, а другиот дел на оној кога се враќам од таму. Селото Мрзан Ораовец беше сведок за целосната победа на природата над цивилизацијата, која не ги знае вистинските начини за дружење со природата, со почитувањето на нејзините законитости и правила. Животот во селото беше речиси целосно згаснат пред повторно да заживее од раздвиженоста на понекој повратник од градовите и од околината. Во него беа останати да живеат уште еден или двајца постојани жители, а во неговите најдобри времиња имало и преку 1000 жители. Од куќите ни селото речиси немаше нешто некоја што се уште е погодно за живење.
Најголемиот број веќе беа разурнати, а и тие што не беа склони кон паѓање и опасни за движење во нивната непосредна близина. Селото, како и многу други такви слични села низ Македонија, со својот изглед беше сведоштво како природата триумфира над цивилизацијата и како кога човекот се оддалечува од она што е создадено од него, таа повторно си го враќа со својот поредок, што праисконски го одредува и го спроведува. Тоа е еден мал дел. Јас ме само Маријанка да не седне, да продолжи со ова и цвирка по скриптот. Да. Ова е грефе да не се презентира. За прв пат сум дел од промоција на книга на мој почитуван колега по перо Тодор Богев. И си зедов за слобода да размислувам за неговиот роман, прочитувајќи го, да видам во која насока оди, па и да си дадам свој осврт, критика. И сега вака, ќе започнам со средбата со него, за прв пат се исполни пред 2,5 година тука овде, точно во оваа просторија во која сега сите ние се наоѓаме. Како човек мирен, трудолюбив, внимателен, добронамерен и читајќи ја неговата книга Мрзан Ораовец, имав чувство како да земам лек за душата. Сега вие слушате село, куќи, па урнати куќи, па природата, па ајде да се вратиме во неа, но не, романот нуди едно такво патување на душата, што нели оти ако те боли телото физичко, одма посегнуваме по таблети и веднаш знаеме како да си го излечиме, а душата, што посегнуваме кога не боли? Посегнете по книга. Барем малку може и ќе ви подразмине тоа што ве боли, а сите не боли. Книгава ми дојде мене како имунотерапија за умот и за душата. Во ова прозно остварување Тодор направил такво пронижување на настаните, обогатено со компарација. Носејќи го читателот од моментот кога станува свесен за себе, како индивидуа самостојна и влегува во големиот свет, во Словенија, во новата фабрика, во училиштето и така натаму, се до делот каде што тој прави поврзување и доближување на грчката митологија кон нас читателите, поврзувајќи ја енергијата на нашето тело со сето тоа заедно во една целина. Значи, сосема нешто поразлично од природата, куќите, лаежите на кучињата, сосема друго. И секој ќе прочита и ќе си го пронајде тоа што му треба на самиот себе си. Тука сме можеби 20 на 30, секој различно ќе си ја доживее според потребата во себе. Можеби некој ќе добие идеја да си изгради викендичка, а некој како да си го реши својот проблем со чувствата или да си го надмине проблемот со психата, со љубовта. Таму тој направил еден набој од емоции и кај себе, а и несебично ни ги предава на нас читателите во романот, и тој нуди богата естетска гозба, доближувајќи ни ја легендата за Ерос и Психа, што ќе треба сами да ја прочитате. Сега, сите ние во себе имаме и почеток и крај, и Тодор така вели, ништо не е вечно, се доаѓа и завршува, а во нас е вистината и во нас се сите одговори, а целта е да се спознаеме себе си. Одејќи Тодор кон таа цел, маестрално го завршува својот психолошки роман, да, психолошки, давајќи илјада причини дека човекот, природата и Бог се наоѓаат во единство. Или, како што вели тој во еден дел таму, тоа е бројот 3. Значи, не навлегува во религискиот дел, туку го иззема како митолошко и така го представува како мит, легенда. Не критикува религиски ништо.
Јас би додала во прилог на ова еден извадок од Евангелието на Јован и го поврзувам со романот кој вели вака. На почетокот беше зборот, неразличен од Творецот, а кој со него го создал светот. Што значи? Тој едноставно е изговорен или во превод мрзен оралец. Пред самиот крај со неколку збора, инаку ова што символично говори тука е баш една символика, еден мини амфитеатар, тоа е првата книга, првото дело на Тодор Богев. Чисто да не се чудиме, да не ви делува како извадено од контекст, кога сме кај три или тој еден трет чекор што го спомнува тој, морам, како не, ако не во собствен пример, пред точно 24, може и 5 години, 98, на 31 километар од градот, едно место што се вика Мушов гроб, горе во подножието на Кожув или во Подкожувјето, купив неколку декари земја, направив викендица и јас сум таму сам село, така се дефинирам, значи не е тоа село, најблиското село е Конопиште, 6 км, 6,5 км Брежничко, Бојанчиште и така натаму на таа километража, околу нема ништо. Сам. Меѓутоа, важни се во овој контекст на викендица и на во наводници бегство во природа и претопување оние три чекори како потреба или како филозофија што ги спомнува. Значи, вака вика, само извадоци ви кажам. Така, првиот чекор е животот во градот. Таков, како што е. Штом си издржал и уште си жив во него, ти си го направил првиот чекор. Животот во градот. Втор чекор е одењето на село. Во случајот во мрзен оравец. За да бидам поблиску до земјата, до можноста за обезбедување на своја храна која Господ ни ја дал како можност на сите луѓе, за да не зависиме од никого, освен од Господ. Тоа е водење на здрав живот, чист воздух, тишина, хармонија со природата. Третиот чекор. Целосно и конечно заминување во природата и целосно живење според природните правила и законитости. Може е малку тешко како заклучок на оваа реченица што е дал авторот, меѓутоа вели како во Еденската градина. Сите тежнееме кон рајот, никој не сака да пекол рајот си го наоѓаме секаде. Главно е тука негде во нас, меѓу нас, сега сме тука фини, блиски, во семејството. Така натаму тој го поврзува со земја, малко е филозофски, меѓутоа за крај оставивме со авторот концепцијски една многу јака работа. Оваа поетеса, кој што знае да интерпретира и собствени, а камоли туѓи стихови, да ме атрибирам за крај на оваа вечер, на ова наше дружење, на оваа промоција, на ова дело на Тодор Богев мрзен оравец, ќе ни ја интерпретира Стерна, ни помалку, ни повеќе. Повели, Маријанка. Пред да почнем 2-3 збора да кажам, како дојде до говорот за Стерна, до душа и не беше договор. Вели, Стерна? Велам, како Стерна? Да, вика Стерна, Тодор вели, Стерна, сакам Стерна да ми биде подарок од тебе, овде, да се збогати. Велам, јас можам, ајде, како не. Ти благодарам, Тодор, за довербата. Стерна. Ја затнав стерната со бубач, со партали, со песочиште, со чакалиште, со камења, со карпи, што ги натрупав на дувлото, да крепат. Беше заден час. Сонот ми скипна во ниедна доба,
Сум модел да наслушнувам како прииду во водата, како гргори, грчи, зајачува подземи. Се лути некој, а не го разбереш зборот. Се токми да излезе како сура мечка од пештерата, потера лов ноќе. Знаев, трпелива таа го чека својот час. Таа ќе почека да го успие мајка детето, или лелејката да запре во лулањето, елемијата во вртењето. Таа ќе почека да вечераат орачите, да ги сопашаат објалата, да ги потурат опинците со плева. Таа ќе почека да згасне последното жарче под пепелот, последното звонче во тркалата, во трвата да молкне и пците да се притајат и старците што ги мачи бесоница и кашлица да тивнат. Да биде глуво и спокојно и темно, која ќе рикне стерната. Таа го чека само својот час. Сите спијат, а само јас буден во трудната ноќ како ајдут на пусија, чекам. Полн од нејзиното подземно бучење, сиот намовнат кога за малку ќе молкне, зашто тогаш крои најлошо и се присекавам, иде да викам, да мафтам со раце, да будам и тогаш решив. Ја заднав стерната со бубач, со партали, со песочиште, со чакалиште, со камења, со карпи, што ги натрупав на дувлото да крепат. Колку ликував дека ја задавувам до мртовечко отпуштање, дека се послаб иде нејзиниот глас од подземјето, како да липа и да моли милост. Се повеќе се силев, раскинат од бес, со ногти корнев и мавав и шибав, и топчев, и трупав грамада, брзав, да не се загревам. А кога запрев затишан и потен, и минав со кална рака по челото, кога се исправив совсем просто ми вдишав со сета душа, воздух и тишина, чув некој подземи далеку се кикоти, како да ја прекрил устата со дланка. И еве, пак е ноќ, и пак е ниедна доба. Сите спијат, а јас го загубив сонот, ми бучи стерната в уши како никогаш, како да претекла сета во мене овде, в гради и под амарите, ми приидуваат темни подземни води, без починка, како јас да ја создавам стерната. И треба да го изречам нејзиниот збор. Наслушнувам, таа расте, таа го чека само својот час да биде глуво и спокојно и темно. Кога ќе рикне, ќе се оттиши, ќе гркне, да поклопи, да подави, да повлече, да се успокои во тишината. Како да? Благодарам на вниманието и од моје и од име на Тодор и од име на Маријанка. Тодор е експонентот No. 1 вечера, меѓутоа не се измачив на него.